За време на викендот во Требиште, Голобрдо, се одржа изборната конференција на Општинскиот комитет Требиште. На конференцијата се разгледа досегашната работа на Општинскиот комитет Требиште, Голобрдо, се дискутираше за положбата на Македонците во Голобрдо, посебно за петицијата која што Македонското друштво Мост ја спроведе за воведување на македонскиот јазик во училиштата во Голобрдо и избор на претседател на Општинскиот комитет Требиште. Едногласно за претседател избран Илбер Кадриу, кој исто така е потпретседател на Македонското друштво Мост од Голобрдо. Општинскиот комитет на Требиште на Македонска алијанса ќе се залага за унапредување на правата на Македонците во Голобрдо, изјави новоизбраниот претседател на Општинскиот комитет Илбер Кадриу. На изборната конференција учествуваа и Едмонд Темелко, претседател на Македонска алијанса за европска интеграција, Васил Стериовски, претседател на Унијата на млади сили на Македонска алијанса за европска интеграција, и Бесни Хасани, претседател на Македонското друштво Мост од Голобрдо. Исто така, минатиот месец во Пустец се одржа петата изборна конференција на Општинскиот комитет Преспа на Македонска алијанса за европска интеграција. На конференцијата се разгледа досегашната работа на Општинскиот комитет Преспа, се дискутираше за положбата на Македонците во Мала Преспа, посебно за петицијата на Македонците од Мала Преспа за враќање на македонските топоними во Мала Преспа и се избираше претседател на Општинскиот комитет Преспа, каде беше реизбран досегашниот Андон Јани.